Уечизмите, а? Кожа од морска крава, шо нема тоа е издржано? Ма не дека имат издржано, ги извади затоа што дуи така, рекоја. Рекоја да ги извадиме чизмите од натаван, јас ги послушав, ги извади чизмите од натаван. Затоа што тие се грижат за нас сите. Иди зима, треба зимска опрема, ланци на колата, елече, ланец околу врат против уроци, треба волнени чорапи, волнена блуза, залихи на храна и вода до две недели, ако колабира обществото, па ќе треба се јадиме едни со други. Во секој случај, колапсот не дека не е почнат. Почнат е колапсот, веќе владата донесе кризна состојба во енергетиката, што значи струја може ќе има, може ќе нема. А прв кризен момент е што ни рек нема струја, не произведува така да тие се префрлија на дрва. Едно време дури беа тие дрва запалени и дури имаше пожар, тоа беше најголема скара на отворено во Европа, според Гинис, иако не е официјално признаено, не ги викне од Гинис на ракија на колбас, така да тоа е проблем на раководството на РЕК, што не искористија таа одлична можност, другореше тој оган. Сепак не е криза да само во енергетскиот сектор, како што ја вуат експертите, пораснати се и трошоците за живот. Што е многу оптимистичка прогноза, затоа што ако е живот ова, кај што ги знаеш, секој ден се занимаваш со Морачанин, со Милевски, со Заев, со Мицковски, со Николовски, со Али Ахмети, Бујар Османи, ако е тоа живот, то според Дарвин, според неговите, она се коси со живот. Никој не треба да ги знае тие ликови, освен домашните, евентуално до второ колено роднини. Ама ево, така ни се погоди, лоша карма, да мораме со они да се занимаваме. Значи, цените растат све, единствено стабилни се платите ниски и чорапите 3 за стотка, друго нема стабилно во државата. А растат и цените на лебот и на маслот, основните производи за живот, ако живее некој на леп и на масло. Па така, ние тука сме да ви се најдиме во животот, со една голема наградна игра, каде што доделуваме литар масло органско, иако не знам од кој органот сончогледот е правено, и дури не едно, не две, туку три парчиња леп, тост и пол. И трета утешна награда имаме гарсонјера во Делчево, кој нема среќа да ги земи овие награди, нека се сели во Делчево. Можете да аплицирате за наградите на нашиот телефон, нашата мејл адреса, на социјалните мрежи, на нашата пошта, можете Гулоб да пратите, како сакате. Наше е да ви помогнеме, ваше е да не аплицирате. Тоа беше се за ова недела. Се надевам се гледаме наредната. Со струја и со исти цени, ако не, здравје. Ајде се, чао, чао. Мој седен соговорник е Димитар Христов, политиколог од помладата генерација. Денове го сврте вниманието со симулацијата која ја направи и ја објави на порталот Рес Публика. Таа популација се однесуваше што доколку наместо овие локални избори имавме предвремени парламентарни избори, како би бил соодносот на пратеничките места во законодавниот дом. Какви резултати би добиле доколку утре се одржат парламентарни избори? Вака, доколку локалните избори, што ги добивме резултатите, после првиот круг од изборите, можеме да одеме до заклучок дека доколку тие избори беа парламентарни, со 6 изборни единици и Донтов модел, тогаш ги имаме резултатите каде што ВМРО би освоиле 44 вкупно пратеника, СДСМ паѓа на 34 од моменталните 46 што ги има, што е доста значителен пат, ДУИ пораснува за 4 пратеника, односно од 15 се искачува на 19, Алијансата на албанците и Алтернатива заедно имаат 11 пратеника, Левица, која според мене најголем подем има на овие избори, од 2 пратеника се искачува на 5 пратеника. Интересно е тоа што БЕСА, овој пат сама, како што знаеме минатиот пат беа во коалиција, можеме заедно со СДСМ, сега самостојно влегуваат со 3 пратеника,
Либерал-демократската партија заедно со Дом, како што настапија на овие избори, на локалните последни, доколку тие избори би биле парламентарни, сами влегуваат со еден пратеник, ДПА со еден пратеник, и имаме два независни пратеника, што е голема предност за демократијата во нашата држава. Тие два пратеника ги добиваме од изборната единица 2. Што би било пресудно кај граѓаните за да им ја дадат поддршката на тандемот Заев Ахмети или Мицковски селе и останатите коалициони партнери? Според мене на овие избори, како и на минатите, народот не гласа за, туку гласа против, со тоа што сака да казни некое недобро владење, владење кое е познато по корумпирање, по партиски вработувања и слично. Имавме еден таков случај со владењето на Никола Груевски, каде што тогаш тој на тие избори победи, но успеа Зоран Заев и СДСМ да формираат влада. Тоа беше една голема шлаканица за ВМРО. Се надевавме сите дека политичките партии ја имаат научено лекцијата, но сепак повторно доаѓаме до знаење дека повторно се случуваат исти работи и повторно народот го казнува лошото владење. Што беше пресудно за црвениот картон да го добие особено СДСМ? А не би рекол дека е црвен картон да го добие СДСМ. ВМРО успеа да се консолидира. ВМРО успеа да се издигне. Беа долго време заспани, може да се каже. Успеа да се издигне повторно. Повторно го вратија тоа стабилно гласачко тело што го имаат. Напротив на СДСМ, кое нема големо стабилно гласачко тело, тие повеќе добиваат гласови од неопределените. Какви поуки треба да извлечат после овие локални избори СДСМ? Па не само СДСМ, и ВМРО треба да знаат поуки и албанскиот блок. Исто е секаде. Значи, секој лошо владење ќе биде казнето од страна на народот. Тоа е добро што Македонија оди напред, демократски се развива и луѓето се оддалечуваат од тоа гласањето на привржување со политичка партија, туку гласаат за нешто да се казни или за нешто што е добро. Оно што можеше да се забележи од изборните резултати на локалните избори дека дуи на Али Ахмети кај албанскиот кампус неприкосновено ја има поддршката. Така. Иако дуи го изгубите тоа, што може да се рачуна за пораст на дуи, сепак бројката од 19 пратеници со симулацијата која доколку овие избори би биле парламентарни, ни дава дознаење дека иако сите очекуваме и редно време да се види како дуи би се однесувал како опозицијска партија, сепак минимални се шансите тоа да се случи. Ако се обстои на неформалниот договор победник со победник, гледате реално шанса за можна коалиција меѓу ВМРО ДПМН ако победи на следните предвремени парламентарни и редовни избори и дуи како победник кај албанските гласачи? Дефинитивно да. До сега само еднаш сме биле сведоци на случка да не се направи коалиција меѓу победник и победник, но мислам дека и овој пат ќе се случи истото. Победник со победник ќе биде првиот обид за коалицирање. Господине Христов, не успеа намерата на ВМРО ДПМН да ја урне владата на Заев. Ваш коментар? Со ова само влегуваме ја продлабочуваме политичката криза во која што се уште се наоѓаме. Според мене во овие моменти треба да се направи некое ново мнозинство од моменталниот парламентарен состав, бидејќи да влегуваме во нови предвремени парламентарни избори сега или за еден месец од сега, ќе има отежнување во буџетот, бидејќи не верувам дека е возможно да се финансираат уште едни избори. При тоа ни се заканува инфлација, коронавирусот зема нов бран и пред нас е гласањето за буџетот за едната година, така да што е можно побрзо, па дури и по цена да остане истата влада, да се консолидираат и да продолжат да работат, па може да очекуваме некаде предвремени избори, некаде на пролет, март-април. Сметате дека ова тенко парламентарно мнозинство нема да може да го доврши мандатот? Секако дека да. Следевте уште едно издание на емисијата Трилинг. Темите и соговорниците беа наш избор. Затоа што ќе гледате останува на вас.
Довидување и ви закажувам нова средба за 7 дена во исто време. А читајте не, секој ден на trilling.mk стартува новиот веб портал trilling.mk.